Од програмата на Коалицијата за подобра Македонија за младите во областа на образованието, посебно ја изразува мојата спремност на заложба за високообразовните институции во Кавадарци, Земјоделски факултет, посебно одсекот енологија, да се афирмира со стандарди и ниво на потребни високообразовни кадри, енолози, неопходни за пред се природната погодност со лозарство и винарство во Тиквешијата. Исто така во средното стручно образование се предвидуваат новини со финансирање со поволности на така наречените реални компании во овие средни училишта, со обезбедување на објекти и опрема за изведување на практична настава и со тоа доближување на кадрите од средно образование до нивниот почеток на стартување на работа. Во спортот, за Кавадарци, за младите, обавезно застапување мое и на сите други колеги, пратеници од Коалицијата за подобра Македонија од Тиквешијата, и тоа целосна реконструкција на градскиот пазар. Во Кавадарци изградба затворен пливачки базен, изградба на атлетски центар за млади. Во Неготино реконструкција на градскиот стадион, реконструкција на спортската сала и исто така атлетски полигон. Во Кавадарци, Неготино и Росуман, во селата, реконструкција на фудбалските игралишта и афирмирање на изведување на така наречени малски, повеќенаменски спортски центри. Во однос на спортот е многу битно и стипендирањето на успешните млади, како и проектот што се однесува на субвенционирање на набавка на велосипеди до 4000 денара. Во културата се предвидува проект кој што значи поддршка на младите во уметноста, обезбедување на простор и објекти со повеќенаменско овозможување на творештво на младите во културата и уметноста. И овде е посебно битно дека се предвидуваат и отварање на канцеларии за млади кои што пред се ќе се занимаваат со интересите и задоволување на потребите на младите од општините во Тиквешијата.